Денеска е празник на младите, на оние кои изминатата година стапиле во брак. Според традицијата во Тетово, денеска празнуваат и семејствата на новородените. А според христијанството, денеска се чествува денот на 40-те севастиски маченици. Кога денеска го одбележуваме празникот на младоженците, кога принесуваме топли молитви кон неустрашливиот пример на 40-те млади момчиња за нивното храбро исповедање на верата, да ветиме дека нивниот спомен ќе го прославуваме и со дела. Се молиме кон 40-те големи маченици да бидат постојни молитвеници и закрилници пред престолот на Севишниот Бог за сите нас, а посебно за сите младоженци кои се венчале во минатата и во оваа година, не само во овој Божји храм, туку и во самата Македонска православна црква. Дај им, Господи, да им подари долг, среќен и плодороден сопружнички живот, да изродат многу дечиња, да и тие да почувствуваат родителска радост и да дочекаат да им се ливаат свети и среќни празници. Света литургија, молитва, свеќи. Во православните храмови се одбележува Младенци. Според историјата, за време на гонењето од страна на Ликиниј, кој владееше со источниот дел од Римското царство, заедно со Диоклецијан, 40-мина римски војници биле изведени пред суд заради нивната вера, а потоа ставени во замрзнато езеро и оставени таму преку целата ноќ. Кога следното утро војсководецот ги нашол живи, ги погубил и нивните тела ги фрлил во водата, за да останат непогребани. Но, три дена подоцна, локалниот севастиски епископ ги извадил моштите од водата и чесно ги погребал.